Десетина села од Овчеполието, Мустафино, Амзабегово, Ерџелија, Пеширово и други, сѐ уште не виделе ниту капка вода во новата наводнителна сезона. Културите им се сушат, но најави дека вода низ системот ќе протече нема. Нема сѐ уште, значи нек на 11.5. директорот што е Филип Наумовски дојде во Мустафино со директорот на АД Водостопанство Свети Николе и кажаа дека од понеделник, вика, очекувајте вода за наводнување. Еве, вчера понеделник нема, денеска вторник исто така нема. Во овој момент засегнати култури се пченка, сончоглед, бостан, пипер, домати и друго, чија вегетативна сезона започнува во неизвесност. Ние имаме садено пченки, пченките сакаат вода, више 10 дена како се насадени пченките. Бостан имаме за садење, корења, не смееме да ги изнесеме на поле, затоа што више температурите се над 25 и ако ги изнесеме ќе изгорат. Детелини ги собраме, сакат вода, млади исто така сакат вода, значи дефинитивно сѐ е за наводнување. Договори за наводнување земјоделците од овој крај веќе имаат потпишано. Договори направиме за наводнување, која КП бројка што ќе се саде, а врз која основа ние правиме договори, мене не ми е јасно. А вода ние немаме воопшто, капка немаме. А договори имаме направено на сите површини што треба да ги наводнуваме. Од АД Водостопанство, подружница Брегалница Кочани, за проблемот велат: Досегашната пракса покажува дека вода во Овчеполието е потребна помеѓу 15 и 20 мај, што мислиме дека тој оптимален рок ќе го запазиме. Значи, моментално сме во најголем пик од наводнувањето во кочанскиот дел, полнењето на оризовите површини. Веќе едни добри 70 до 80% се полни, значи моментално сме во пик. 9 метри кубни вода испорачуваме од брана Калиманци, веќе почнуваме кај нашите испусти да намалуваме и да ја насочуваме водата кон Свети Николе. Се надевам дека наредните 3 до 4 дена дека ќе има и вода во Мустафино и Свети Николе. Доколку вода за нивните насади и посеви не стигне итно, земјоделците од споменатите села ќе организираат протести. Доколку не се пушти вода, ние сите, од сите села, збираме се, до петок ќе чекаме водата. Ако нема до петок вода, од сабота ние мора да испаднеме на штрајк.